Во просториите на комуналното предпријатие Водовод извршено е примопредавање на раководната позиција директор на предпријатието. Градоначалникот Љупчо Папазов на оваа функција го назначи Антонио Паунов, кој доаѓа на местото на досегашниот ВД директор Иван Иванов, кој неодамна поднесе оставка. На средбата при примопредавањето на функцијата, Иванов ги представил обврските со кои се соочува комуналното предпријатие, како и предизвиците што следат во наредниот период. При тоа, најголем проблем е цената на електричната енергија и на енергенсите. Новоназначениот директор Паунов истакнал дека неговото досегашно искуство и знаење, стекнато надвор од родниот град Кочани, сака да го искористи токму овде. При тоа нагласил дека се надева дека може да се работи заедно за подобро на предпријатието, но и во корист на граѓаните на општина Кочани. Министерството за земјоделство донесе уште една мерка за подршка на земјоделците кои произведуваат жито. Мерката е дел од националниот план за производство на храна, со која е обезбедена дополнителна мотивирачка подршка за производителите на житни култури во висина од 5760 денари по хектар. Таа се однесува за сите земјоделци кои имаат остварен принос од еден или повеќе хектари површини со пченица, јачмен, рж, овес и сончуглед и ќе го предадат во домашни преработувачки или откупни капацитети. Од оваа година дополнителната мерка е изменета, односно ограничувањето на приносот од 5 до 50 хектари, што предходно важише, сега е заменето, па оваа мерка од април годинава важи без ограничување од 1 хектар па нагоре за сите производители на житни култури. Дополнителната финансиска подршка на земјоделците ќе им овозможи додатни средства како подршка при процесот на производство на житни култури. Од Министерството за земјоделство ги повикуваат сите земјоделски производители на житни култури да аплицираат и да ја искористат мерката, а крајниот рок за аплицирање е до 31 октомври годинава. Донесениот национален план за производство на храна обезбедува подршка и за земјоделците при набавка на вештачко ѓубре, а веќе подршка преку оваа мерка преку интервентниот фонд е исплатена за 3304 земјоделци. Земјоделците добиваат по 4000 денари подршка за набавка на вештачко ѓубриво за засејани површини со пченици и пченка и 2500 денари подршка за набавка на вештачко ѓубриво за површини засејани со јачмен и сончоглед. Министерството за земјоделство за производителите на житни култури распише и посебен јавен оглас за доделување под закуп на државно земјоделско земјиште над 3 хектари, што е распоредено во 14 региони во државата со вкупна површина од 5722 хектари. Меѓу општините во кои се распределува државно земјоделско земјиште се и Кочани и Виница. Членовите на Сдруженијето на граѓани, почитувачи на ликот и делото на некогашниот југословенски председател Јосип Броз Тито, го одбележаа 4. јули, датумот што во поранешната заедничка држава Југославија се одбележуваше како Ден на борецот. Скромно и достоинствено се собраа пред споменобележијата од Народно-ослободителната војна на правоборците од Кочанскиот крај, за да им оддадат едноминутна почит и да положат букет и свежо цвеќе. Истакнаа дека за нив ова е голем ден, а традиционално го слават како празник што не треба да се заборави. Свежо цвеќе и почит му оддадува и на председателот на Крушевската република Никола Карев. Политбурото на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија во Београд на 4. јули донесе одлука за почнување на востание против окупаторите и нивните слуги во Југославија. И по тоа почнаа да се дигат востанијата по републиките. Така прво пукна првата пушка во Србија на 7. јули, потоа во Црна Гора на 13. јули, потоа во Босна и Херцеговина и во Словенија на 22. јули и на крајот во Хрватска на 27. јули. И конечно во Македонија на 11. октомври. Со тоа целиот југословенски народ се крена против германските окупатори и нивните слуги и после 4 годишна крвава борба и ја ослободи Југославија, чи денес благодети ние како македонци ги уживаме, бидејќи Македонија беше во склопот на Југославија.
Трендов рече дека Сдруженијето Јосип Броз Тито ги осудува обидите на источниот сосед за менување на историските факти, особено во периодот на Втората светска војна. На споменико на ваташа на стреланите младинци треба да стоја дека там ги стреляле шпанците, а не се бугарите. Како? Че ќе извртуваме ние историјата. И по тој повод, мислам, они ако имат малку срам, како што го немат, ќе се извинат на македонскиот народ за сите злосрства и протерувањето на евреите од Македонија, чие дело е. Па тоа е нивно дело. И затоа ние треба да им искренеме внимание да не се бркат там дека не им е место, бидејќи Македонија е била и е самостојна и суверена држава. Редовните активности на членовите на Сдруженијето Јосип Броз Тито се со единствена цел во сеќавањето на луѓето да останат значајните годишнини, што се темел и за создавањето на денешната самостојна држава Македонија. В недела на 10 јули, на два дена пред празникот Петровден, Кочанските планинари, членови на Планинарскиот спортски клуб Осогово, ќе го организираат 15-тиот поред традиционален Петровденски планинарски марш. Како и минатата, и оваа година маршот ќе се одвива до врвот Китка на надморска височина од 1903 метри. Стартот ќе биде од селото Горна Цера, односно од манастирскиот комплекс Еленец на 1000 метри надморска височина, кој се наоѓа на 12 километри од Македонска Каменица и до него води асфалтиран пат. Должината на патеката во еден правец на маршот ќе изнесува 7 километри, а на врвот ќе се пристигне за околу 3 часа. Патеката е целосно маркирана и во двата правца, а обележани се и повеќето места каде попатно има извори за вода за пиење. Самата патека нуди повеќе видови чаеви и печурки. Тежината на патеката е седнолесна и на маршот може да учествуваат сите влюбеници во планината. На врвот Китка има одличен видик кон Каменичка и Кочанска Котина, како и кон повеќето планински врвови во Македонија, Србија и Бугарија. За сите учесници на маршот е обезбеден планинарски ручек во манастирскиот комплекс Еленец, при што секој учесник треба да понесе прибор за јадење. Необходно е учеството на маршот да се пријави најдоцна до 7 јули заради подобра организација и утврдување на точниот број на учесници. Времето на тргнување од градскиот парк во Кочани е в недела од 6 часот, при тоа ќе се патува со собствени возила или пак организиран превоз по цена од 200 денари за лице. Планинарскиот спортски клуб Осогово истовремено информира дека Стојка Антова, која е негов долгогодишен член, стана првата жена од источниот регион со сертификат за лиценциран планинарски водич. Сертификатот го издаде Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, со што Антова е промовирана во планинарски водич во категорија А1, односно планинарење по лесни патеки во летни услови. Петровденскиот турнир во мал фудбал продолжи со одигрување на надпреварите од А, Б и В групата. На спортскиот терен во дворот на гимназијата Лјупчо Сантов во петокот се одиграа три надпревари, при што во групата Б Ауто Велт со 4:0 го победи ПЗУ Панов. Во В групата пак Македонија загуби со 8:1 од ВЛТ Грдовци. Во истата група истиот ден требаше да се одигра и надпреварот меѓу Адренико и Пролет, но поради отсуство на играчите на Адренико, Пролет го доби надпреварот службено со 3:0. Во саботата пак се одигра надпревар од групата А, при што Пјаца ја совлада Антура со 5:3. Во првите два дена од оваа работна недела се играат и преостанатите завршни 4 надпревари по групи, а од четврток почнуваат четвртфиналните средби. На годишното издание на традиционалната спортска манифестација се надпреваруваат 14 екипи кои се распоредени во 4 групи. На Петровденскиот турнир и годинава ќе има награди за најдобриот играч, стрелец и голман, а најдобрите 3 екипи ќе добијат по 60, 30, односно 15.000 денари. Петровденскиот турнир традиционално го организира Општина Кочани во соработка со Општинскиот фудбалски сојуз.